Днеска ми беше задоволство да присуствувам на презентацијата на Heritage фондацијата, која што го презентираше својот најнов извештај за економските слободи, каде што Македонија има нов напредок на листата и од 46-тото место сега веќе е на 31-то место, односно тоа е само за минатата една година, односно за последните 10 години растот е за 46 места. Пред 10 години ми бевме на 78 место, сега Македонија е на 31-то место во светот. Значи за 10 години раст на ранг листата на Heritage фондацијата на индексот за економски слободи од 78 место на 31 место, веднаш зад Германија, Чешка и Австрија. Тоа е огромен раст и тој се должи на многу работа, на многу труд, на владата, на министрите, на сите оние кои што беа вложени во работењето во правец да се создаде подобра бизнис клима, да се создадат подобри економски слободи, да се направат реформи. И имавте прилика сега да слушнете и во презентацијата дека практично кажуваа дека тие почнале да не мерат нас некаде од 2002-та, но во првите 4-5 години работата била прилично лоша и немало никакво поместување. Поместувањето настанува некаде од 2006-2007 година и вели човекот кој што вршеше презентација, во последните 10 години има еден фантастичен раст на Македонија на ранг листата на индексот за економски слободи, што е резултат на политиките кои што беа спроведувани во овој период и кои што дадоа резултат и на терен во однос на подобрувањето на економските слободи за домашните и за странските компании кои што доаѓаат, но и генерално на растот на Македонија на оваа ранг листа која што многу инвеститори како ја следат и ја анализираат. Во тек се преговори СДСМ ДУИ, во игра се неколку предлози, ваш коментар? Она што можеме да го видиме е еден обид на СДСМ и на ДУИ да направат една дефакторизација на македонците, македонскиот народ, но и на другите етнички заедници, како турците, србите, власите, бошњаците, ромите и останатите. Таа дефакторизација нема да ја дозволиме. ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија ќе стои цврсто во било која ситуација на браникот на одбраната на државните и на националните интереси. И она што исто така карактеристично е дека гледаме дека СДСМ се обидува, се надпреварува на некој начин самата со себе, колку повеќе ќе даде нешто на албанските партии. И се поставува прашањето до кога така, до кога со тоа давање. Дали до моментот додека нема да остане ништо во државата за давање, ќе се загуби еден ден и тоа што е стекнато со многу труд, со многу крв и со многу напор. Така што она што сакам да го потенцираме дека внимателно ја следиме ситуацијата, гледаме дека ни се случува она што ние го предвидовме во изборите и го испративме како порака до граѓаните на сите митинзи, на сите телевизиски настапи, во сите ситуации каде што кажувавме дека СДСМ подготвува редефинирање на државата, дека подготвува нешто што нема да му се допадне на македонскиот народ, но и на другите помали етнички заедници во Македонија, дека тоа треба да се спречи, дека тоа ќе следува. Можеби некои во тие моменти не го сваќаат толку сериозно тоа што СДСМ го најави, некој го препозна, некој не го препозна, некој мислеше дека тоа е дел од нашата кампања, но времето покажа, и еве го сега времето на дело покажува дека СДСМ е цврсто влезен со намера да прави редефинирање на Република Македонија. Тие велат дека немало да се менува уставот. Уставот нема да се менува затоа што знаа дека без ВМРО ДПМН не може да се менува, инаку и уставот би се сменил. Понатаму велат дека, односно, укажува дека секој биде согласно уставот, всушност она што се слуша, што го планираат е кршење на уставот. И тука ќе останеме цврсто на бедемот на одбраната на државните и националните интереси во било која форма и во било која ситуација. Продолжуваме внимателно да ја следиме ситуацијата, да комуницираме со сите што е потребно, но укажуваме на секој кој што сака да се коцка со државните и со националните интереси, дека во оваа држава има и други кои што мислат на тие интереси и кои што се спремни да се борат за тие државни национални интереси.